Лани започнавме како пилот проект, доделивме 870 субвенции, оваа година 1111. Многу ми е драго што е успешно, што е прифатена акцијата, ќе предложиме и идната година да ги повикам граѓаните на центар да искористат можноста до 1111, значи овој месец да аплицираат за да можат и тие да добијат субвенции и да имат нов велосипед. Зошто е битно во центар да се возат што повеќе велосипеди? Битно е од повеќе аспекти. Битно е да ја создаваме културата. Многу ми е драго што се купуваат велосипеди и се добиат субвенции за малите наши сограѓани. Битно е од аспект на сообраќајна култура, битно се развива од аспект на екологија, значи повеќе работи има кои што со ова акција ги исполнуваме и сега се разбира станува не на главните улици, тие не се наша надлежност, но на споредните улици да направиме и велосипедски патеки, па да може целата конструкција да биде навистина исполнета до крај.